Патриотизам е да се сеќаваш и да го вреднуваш минатото, но и гордо да одиш напред. Ако народните херои се бореле за нашата слобода и независност, денеска нашиот влог е во развивањето на државата. Северна Македонија како членка на НАТО и на Европската Унија. Младина која добива шанса тука, во сопствената држава. Генерации кои ќе се карактеризираат со космополитски дух и отвореност, а нема да тонат во сиромаштија и популизам. Нашата одговорност е огромна. Имаме аманет од нашите борци да продолжиме да ја чуваме и градиме татковината како дом за сите генерации. А имаме и обврска кон нашите деца. Домот да биде убав, среден, привлечен, модерен, европски, а сепак автентичен и свој. Сакам искрено да се заблагодарам до Сојузот на борците за успешната соработка и одличната комуникација која што континуирано ја имаме. Општина Карпош продолжува да го негува споменот на Кузман, но и на сите други херои и обележја од НОБ. Паметам едно време кога бистите и спомен обележјата од НОБ беа целосно запуштени и лично учествував во акции за нивно чистење и уредување. Но, среќен сум што денеска покажуваме дека институциите се грижат за своето минато и дека е возможна соработка помеѓу сите страни. Посакувам и следната година да се видиме, да го одбележиме овој ден, но и секојдневно, заедно да работиме за нашиот Карпош и за нашето Скопје.